Dvajca profesori od Sjedinjenih Američkih Država, dr. Lin Cheng i dr. James Light, održava predavanja pred studentite od Fakultetot za медицински науки на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Предавањето е во организација на Факултетот за медицински науки при УГД, а домакин на докторите специјалисти е Клиничката болница од Штип. Тие се во Македонија како дел од проектот Обука на македонски лекари од страна на американски специјалисти, кој е почнат од Министерството за здравство и владата на Република Македонија. Денешниот настан е во организација на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, домакин на докторите специјалисти од Соединетите Американски Држави и Клиничка болница Штип. Тие се овде како дел од проектот македонски лекари кои што ќе бидат учувани од страна на американски специјалисти, кој што проект е условно почнат од страна на Министерството за здравство и владата на Република Македонија. Денес имаме двајца доктори, едниот е доктор специјалист по обшта хирургија, другиот е доктор специјалист по гинекологија и акушерство. Пред студентите на Факултетот за медицински науки тие ќе одржат предавања за соодветните области од нивен интерес во она што до сега го работеле. Доктор Лин Ченг, специјалист по обшта хирургија, изрази задоволство од тоа што е во Штип и го споделува своето искуство. My colleague and I, we are very pleased and privileged to be here in Macedonia. We have been here for... Големи поздрави од Соединетите Американски Држави. Многу ни е драго што сме овде во Македонија. Чест и задоволство ни е што можеме да ги подучуваме нашите колеги специјалисти и специјализанти во јавните здравствени установи на Република Македонија. Моментално ги подучуваме специјалистите и специјализантите од областта на општата хирургија и гинекологијата. Драго ни е што успеавме на некој начин да видиме и да утврдиме дека навистина македонските лекари ја работат и практикуваат медицината слично како што и ние тоа го правиме во Соединетите Американски Држави. Чест и привилегија да се биде обучувач на македонските доктори. Она што го видовме овде во Клиничката болница во Штип се голем број на пациенти кои што се оперираат, односно се со индикација за операција поради постоечка ингвинална хернија или ингвинална кила. Во Соединетите Американски Држави оваа интервенција се прави исклучиво по лапароскопски пат и тоа е некаде од 10 до 20% со огромен процент на успешност. Мене ми е многу драго што и во Република Македонија се уште како пионер, меѓутоа многу добро се работат овие лапароскопски интервенции за овие типови на заболување. Предавање на тема механика на раѓањето одржа и доктор Джеймс Лајт, специјалист гинеколог акушер, вонреден професор на медицинскиот факултет УАБ Хансфил регионален медицински кампус во Тенеси. Толку, тука ти е оваа снимка. Значи само we've been sharing things as far as surgical techniques and that sort of thing and we've Она што јас како специјалист по гинекологија и акушерство работев заедно со моите колеги специјалисти и специјализанти во Штип се царски резови кои што ги изведовме многу успешно и се родија здрави и прави македонски деца. Оно што е другото со кое што исто така работевме и се занимававме, тоа се разните видови на хистеректомии кои што многу успешно моите колеги ги прават во клиничката болница овде.